Sedite prisutni. Dobro večer. I posako vam srdečno dobro dođete na svečanost na koja je sovetot na makedonskata zajednica od Melbourne, Australija, zajedno so vas го прославува значајниот јубилеј 25 години независна република Македонија. Посебна чест ми е во ова пригода да им се заблагодарам за присуството и да им посакам добро дојде на нашите почитувани гости. Конзулот на република Македонија во Мелбурн, госпоѓата Бети Коруновска, која постојано е присутна скоро на секој настан од македонската заедница и покрај низината зафатеност, таа секогаш знае да биде со нас за доброто и доброто битие на македонската заедница во Мелбурн и Австралија. Поздрав до господинот Менде Коруновски, тој е сопругот на Бети Коруновска, госпоѓица Радмила Стојмировска, председателот на Советот на македонската заедница господинот Зоран Здравески, градоначалникот на општина Витоси, господинот Стеван Козбески, и сите председатели на друштва и организации кои ова вечер се во со нас и другите кои подкрепуваат иницијативата за ова вечерашна прослава. Вечерва сме заедно тука во импозитивен број, ние, представниците на македонската заедница во Австралија, да одбележиме еден значаен датум од современата историја на нашата татковина, 25 годишнина од прогласувањето на независна самостојна република Македонија. Зашто македонскиот народ се изјасни на референдум на 8 септември 1991 година?